Премиерот Мицкоски и министерот за култура и туризам Љутков денеска се во посета на објектот на Универзалната сала, каде што официјално ќе биде најавено продолжувањето на активностите за нејзина реконструкција. Настанот го следи Маја Стојановска. Маја, повели со информациите околу тоа што ќе биде презентирано денеска. Премиерот Христијан Мицкоски, градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски, министерот за култура и туризам Зоран Љутков денеска ќе го посетат објектот на Универзалната сала, од каде што ќе ги најават активностите за реконструкција на овој значаен објект за скопјани. Практично по долги години неуспешни обиди за реконструкција на овој објект, но и по оној последниот, кога пред точно две години тој беше зафатен од пожар, каде што објектот беше значително оштетен. Сега од Министерството за култура и туризам најавуваат дека е надмината и последната административна пречка и дека постапката за изведувач е успешно извршена, со што нејзината реконструкција и официјално започнува. Реконструкцијата ќе се одвива по принципот клуч на рака и се очекува целосно да биде завршена до декември 2027 година. Реконструкцијата на овој објект исто така е во рамките на проектот Скопје Европска престолнина на културата 2028 година. Освен што градоначалникот Ѓоргиевски, премиерот Мицкоски и министерот за култура и туризам Љутков денеска ќе извршат увид на овој објект, тие исто така официјално ќе го представат самиот проект, пошто ќе следуваат и изјави за медиумите за многу кратко од сега, па ги најавувам за во текот на овие вести, каде што секако ќе можеме да слушнеме повеќе детали околу самата реконструкција. Студио. Маја, ти благодарам. Со повеќе информации, како и обраќањето на премиерот, ве очекуваме малку подоцна.